Сдружение на граѓанин кој се грижи пред се за остварување и унапредување на правата на текстилните кожарските работници гласно работи на враќање на граѓаните во културата или во учество во секојдневниот живот при одлучување или некои важни работи за кои се дебатира во нашето општество или нашиот град. За таа цел организираме еден 7-дневен културен настан кој што мислеме дека ќе опфати делови кои што им недостигат на самите граѓани, тоа е првиот контекст на нашиот културен фестивал кој е наречен Култура за сите, за да ги опфати сите групи на граѓани, за да не бидат едни запоставени, а не да бидат попривилегирани во смисла за настаните кои што ги пружи нашиот град како културни активности. Другиот е дел е да потенцира со какви проблеми се соочуваме ние граѓаните кои што ги имаме и на самите места кои што ги содржува, ова е под контекстот дека дали паркот треба да заживее со други форми и содржини, како да се интервенира во јавниот простор, па тоа да биде едно културно убаво место за млади и возрастни лица и како да се имплементираат оние културни активности кои што недостигаат на младите пред се во нашиот град. Тоа е немањето кино, ниту летно кино, ниту пак зимско кино, значи станува збор за забава на отворено, каде што за град Штип беше тоа порано една многу голема традиција која траеше 100 години, сега веќе е едно 15-тина година изумрена. Значи сакаме да го повратиме тој дух во природата. Имаме диџи од Мајами кои што ќе прават истовремено забава на Мајами на плажата и ќе имат лайв стрим до нашата забава која што организираат они специјално за нас граѓаните на младите во Штип. Ќе имаме изложба значи на Human Rights тема или во соработка со Цивил Слобода. Значи добро би било граѓаните сите кои што се љубители на фотографија и на визуализација и на арт и действувањето на правата во контекст, да ја посетат оваа изложба и да останат на самата дебата која што ќе разговара за нови начини како да се врати довербата во институциите кои се најпотребни чекори за да се врати довербата, а воедно и граѓаните да створат линк на комуникација со надлежните представници кои што не представуваат дали во влада, дали во министерство, дали инспекторат или значи од тој сегмент.